Расте бројот на ново заразени со COVID-19 за 5,3% во 33 градови, пишува во извештајот на Институтот за јавно здравје во последната недела. Наспроти тоа, драстичен пат на стапката на смртност за цели 34,8%. Најмладата жртва во возрастната група е меѓу 40 до 49 години. Во однос на претходната недела, Институтот бележи помалку оздравени за 24,2%. Според анализите на МАНУ се детектирани повеќе мутации на COVID-19. Во модуларната болница и денес се во тек обуките на тимовите за спроведување на вакцинацијата, која ќе спроведуваат медицински тимови од Здравствен дом Скопје. Вакцинацијата ќе почне во 10 часот, а прв ќе се вакцинира медицинскиот персонал кој работи на инфективна клиника во Скопје. За сестра Маријана Кујчева, која ги следеше обуките, се е подготвено за почетокот на вакцинацијата. Пунктот во модуларната болница има 6 вакцинални позиции и ќе работи во 2 смени. Ние бевме веќе на 2 обуки, во тоа обуката офаќа начинот на чување на вакцината и начинот на растварање, колку време и треба да се одмрзне за да може да биде во употреба. Од претходните вакцини се разликува само по начинот на чување и начинот на одмрзнување на спремање. Другото е потполно исто. Вклучени се 2 тима во две смени, по 8 сестри и 2 докторки. Во вчерашното гостување во Топ тема, директорот на Здравствен дом Скопје, доктор Виктор Исјановски, рече дека се чекаат на собите на Министерството за здравство, каков е и дали има одреден ризик за вакцинирање на луѓе со одредени хронични болести. Матичните лекари во изминатиот период имаа повеќе предавања и обуки со експерти од Националниот комитет за COVID-вакцинација, делат од надлежното министерство. Националниот оперативен план за COVID вакцинација опфаќа 3 фази, во кои се таргетирани 3 главни приоритетни групи, со цел да се обезбеди функционирање на здравствениот систем, да се заштитат лицата со најголем ризик од заболување, компликации и смрт, и да се одржат основните услуги на критичната инфраструктура. Националната техничка работна група изработи препораки за приоритизација за вакцинација на ризични групи. Матичните лекари се известени и кои са контраиндикации, ги знаат своите пациенти и согласно тоа се прават разговорите со пациентите и понатамошната организација, велат од надлежното министерство.